Нов протест пред Кривичниот суд во Скопје. Граѓаните се револтирани од политичката улога на Катица Јанева и очекуваните неосновани обвиненија против претседателот и раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Судиите од кривичните совети од Основниот суд Скопје 1 треба да одлучат по обвиненијата и барањата за определување на мерки за претпазливост и мерка притвор за случаите на специјалното јавно обвинителство, што вчера беа примени во судот. Кривичниот суд информираше дека предметите под назив Тотал, Тревник, Тифани, Титаник и Тортура, преку автоматска распределба, се доделени во работа за оценка на обвинителен акт кај судијката Моника Бахчовановска. Предметите што се во надлежност на Одделението за организиран криминал, исто така преку автоматска распределба, се доделени кај неколку судии. Кај судијката Лидија Петровска е распределен предметот Тарифа, кај судијата Горан Бошевски предметите Трезор и Тенк, кај судијата Верка Петковска предметот Титаник 2, кај судијата Ленка Давитковска предметот Топлик, кај судијата Ивица Стефановски предметот Тендери и кај судијата Татјана Михајлова предметите ТНТ и Траекторија. Специјалното јавно обвинителство вчера поднесе обвиненија против 94 физички и седум правни лица, спакувани во 18 предмети. Притвор бара за 18 обвинети, а за 47 мерки на претпазливост. И вчера околу 200 граѓани излегоа на протест пред Кривичниот суд, револтирани од, како што рекоа, од партиското функционирање на специјалното јавно обвинителство.